Секоја понуда за посредување околу спорот со името е добродојдена. Грција го кажува она што сака да го чуе Брисел, но го прави она што го сакаат Грците. Груевски со коментар за изјавите на Тадик и Папандреу. Мирјана Василева. Во најновата изјава во оваа година на грчкиот премиер Јоргос Папандреу за заложбите околу решавањето на прашањето за разликите околу името Македонија, што ја даде за време на недомешната посета на Белград, а во врска со решавањето на долгогодишниот спор за разликите со името, шефот на српската држава се понуди да посредува, премиерот Никола Груевски од Ерусалим како добронамерна ја оцени понудата на српскиот претседател Тадич. Добронамерна. Не е ни прв ни последен од политичарите кои што на некој начин сакале да се инволвираат, да помогнат. Така што јас сум кажал една генерална изјава за секој што сака да помогне, добре дојден е да помогне. Многумина досега се обиделе, некои само посакале. И во иднина, доколку некој сака да помогне на било каков начин, одговорот ќе биде и за сите. Околу изјавата на грчкиот премиер Папандреу дека Атина бара целосно решение за разликите со името, што нема да остави сиви делови и можни извори на неусогласување, очекувајќи при тоа со Република Македонија да се пресретне на половина пат, премиерот Груевски изјави. Јас ја слушнав таа изјава од пред некој ден, не би ја коментирал многу. Имам впечаток дека понекогаш грчката страна го говори тоа што сака да го слушне Брисел, а го прави тоа што сака да го видат нивните граѓани. Така што не би одел во некоја длабинска анализа на таа изјава.